Овој закон е со цел да се излезе во пресред на реалните потреби на барањата и на тие луѓе кои што имаат инвалидитет преживеани и тие и семејствата кои што имаат загинати бранители. Така да сметам дека се што можеме да направиме во интерес на граѓаните, во задоволувањето на нивните реални потреби, ние го правиме и ќе го правиме и понатаму. И тука воопшто нема никаква димензија на некаква меѓуетничка поделба или некако подгревање на меѓуетнички тензии.